Модните трендови се менуваат брзо, а вие посакувате да имате по неколку чифта обувки, фармерки, фустани или чанти. Брзината на менувањето на модата и нејзиното следење создаваат се поголеми проблеми. Според податоците на Економската комисија на Обединетите нации за Европа, модната индустрија произведува дури 10% од вкупната светска емисија на јаглерод диоксид, што е 5 пати повеќе од авиоиндустријата. Покрај тоа, модната индустрија е одговорна и за 20% од отпадните води. Може ли да се промени ова? Може ли да се направи уникатно модно парче од материјали кои што веќе биле искористени или рециклирани, или пак од материјали што не ја загадуваат животната средина? Осумина млади луѓе кои се на редовни и постдипломски студии на еден од факултетите за мода и дизајн во земјава успеа да се запишат меѓу наградените на годинашниот конкурс на британската амбасада во Скопје за одржлива мода. Knowing that fashion industry is one of the biggest polluters in the world, including here textile industry waste, which we know that in year a lot of tons of materials goes to waste and they discard them. So to break this cycle, we need to aim to sustainability. Сметам дека за секој проблем има и решение. Затоа овој предизвик кој што го имавме на конкурсот ни дозволи на сите да научиме многу. Кај нас е тешко да се најдат од втора рака материјали, исто така немаме рециклирани материјали. Али може да се најдат од пријатели, фамилија. И материјалите кои што се наоѓаат во отпадоците доаѓаат од некаде. I have a small online brand where I recycle and reuse already existing clothes and I resell them. So I try to give a new life to already existing clothes and make them more trendy. Мислам дека ние како модни дизајнери и главно преди тоа што сме дел од конзумеричката индустрија, мислам дека имаме огромна улога и огромна одговорност кон тоа да работиме етички и одржливо. Самото тоа го пропагира и идејата на slow fashion, односно да купуваме парчиња на облека кон кои ќе се приврзаме емоционално, отколку да купуваме fast fashion, односно повеќе парчиња кои што потоа ќе се фрлат. Модата е наменета за луѓето, а луѓето се дел од природата, така што се е поврзано и дека крајниот резултат од модата треба да биде симбиоза, а не паразитизм. Модата е голема, но уште поголеми се младите умови кои креираат и во исто време се грижат за животната средина. Амбасадорката Рейчел Галовеј горда на креацијата. So what we wanted to do was seize the energy we'd seen in this country from young people to drive forward the agenda on the environment and make real change. So we looked at what the options were. We looked at the fashion industry. On the one hand, it's an industry that causes pollution. On the other hand, it's an industry that's inspiring in the way that it's both changing itself through sustainability and inspiring change in others and creating green jobs. So we reached out to fashion designers in the country and we launched a sustainable fashion competition. The main message is that the time to act is now. We have to make this change. Во Велика Британија модната индустрија вреди околу 35 милиарди фунти, вработува околу 900.000 луѓе и е една од најкреативните индустрии во Обединетото кралство. Сега се соочува со силен притисок да ги намали емисиите на јаглерод диоксид, како и отпадот што го произведува по барање на нови потрошувачи кои што се грижат за животната средина. All these young people were quite aware of the impact that their industry, their chosen career is having on the environment. But what we hope with the competition itself and the fashion show is that by highlighting some of the issues and some of the alternatives that people can make when they're shopping, that we can help people, the fashion industry, businesses and consumers themselves reflect on how they can be more sustainable, how they can conserve nature, how they can renew energy and how they can just make sustainable better practices.
Во ноември годинава, Обединетото кралство ќе биде домаќин на конференцијата за климатски промени во Глазгов, COP26, каде светските лидери ќе треба да се договорат како да се справат со климатските промени на глобално ниво. This conference will bring together 30,000 delegates from around the world, heads of states, non-governmental organisations, environmental actors, civil society. It will be the largest international conference the United Kingdom has ever hosted. And the reason for this event is that the world is not meeting its commitments on climate change. And if we don't act now, the damage will be irreversible. Нашата земја мора да биде дел од светската акција за спас на животната средина, спас на човештвото. It's not a question of ambition anymore, it's a question of dedication. I think we're all aware that we have to all do our part. We as a country, we have actually amended our NDC. We're a lot more ambitious than we used to be. We have proposed a 51% reduction on greenhouse gases. But we're a small country, but we're still going to do our part. It's not a question if anymore, it's a necessity, it's a must. So we expect all the other countries to do their most and the necessary to achieve our global solution. Модната индустрија била секогаш дел од тоа како луѓето се дефинираат себе си и другите. На забавата по повод роденденот на кралицата Елизабета II се испрати силна порака во сопствената модна дефиниција да додадеме грижа и за животната средина.